Сад ќе продолжат да се залагаат за членство на Македонија во НАТО. Апсурдно е земјата да се држи надвор од алијансата поради билатерален спор, порачуваат американските конгресмени Бил Паскрел и Ерл Померој и сенаторот Ричард Лугар, добитници на меѓународната награда на слободата, што ја доделува обединетата македонска дијаспора за залагање за Македонија. Мотото на првата глобална конференција на обединетата македонска дијаспора "Начинот напред" ја опишува новата генерација на лидерите на македонското иселеништво кои создаваат глобална македонска свест, кажа председателот на оваа организација Мето Коловски. Меѓутоа, дијаспората вчера одаде признание и на оние кои се залагале за Македонија во минатото. На свеченоста во амбасадата на Република Македонија во Вашингтон, обединетата македонска дијаспора му врачи на сенаторот и највисокиот по ранг член на Сенатската комисија за надворешни работи Ричард Лугар меѓународна награда на слободата за неговите залагања за Македонија, но и за неговата долгогодишна работа на универзално прифатените принципи на правда, мир, демократија, лична слобода и економски можности. Сенаторот Лугар во обраќањето ги подвлече партнерскиот однос меѓу САД и Македонија и каже дека земјата е мощна и важен дел од Европа. Во кусото интервју за Гласот на Америка на македонски, Лугар рече дека е оптимист во однос на македонската интеграција во НАТО и Европската унија и покре заканата за блокирање од Грција. Да, оптимист сум. Мислам дека понекогаш за дипломатијата е потребно известно време. Ќе продолжиме да се залагаме за македонското членство во НАТО. Како што рекол вечерва, тоа им го велиме и на македонците и на грците кои ќе не посетат во Сенатската комисија за надворешни работи, бидејќи веруваме дека тоа е добро за соседството, а посекако добро и за Европа. Предходно, во текот на денот на церемонија во Конгресот, ОМД им додели награди на 5 американски конгресмени: Ерл Померој, Марк Саудер, Бил Паскрел, Кендис Милер и Хари Мичел. Конгресменот Померој за нашата редакција вака коментираше на прашањето како да се најде решение за спорот со името. Упорност, упорност, упорност. 120 земји во светот ја признаа Македонија под незиното име, Македонија. Никако не е соодвет на една земја да се обидува да користи билатерално прашање за да запре друга земја да учествува во заедницата на нации, во случајот во НАТО, нашиот заеднички безбедносен сојуз. Конгресменот Паскрел во емотивен говор кажа дека има забележено тврдоглавост на обете страни и побара премостување на разликите. Јас не можам да разберам како две прекрасни земји решија да спорат за она што една земја има право да го стори, да се именува себе си. Да се именува себе си. Ние ќе бевме изнервирани и гневни доколку Велика Британија ни кажеше во Обединетите нации: не сакаме да се нарекувате САД, сакаме да бидете поранешна Велика Британија. Вие повикавте дијаспората да се приклучи кон креирање на државната политика, исто како и граѓаните што се во Република Македонија на оваа конференција. Дали тоа значи дека првиот човек на државата ќе побара помош и од луѓето кои што се надвор, кои што влијаат, кои што се всушност и влијателни? Имаме ние голем број на наши граѓани кои некои од 19 век, некој почеток на 20 век, некој пред Втора светска војна заминале од овој простор и сега живеат во Австралија, во Канада, во Америка, низ Европа. Новите технологии овозможуваат тие да создаваат заедница која е виртуелна, која комуницира. Дневно тие меѓу себе се во контакт. Интернетот овозможува, мобилните телефони, врските што постојат да се создае една заедничка свест што порано не била можна. Кога немало такви можности, луѓето се допишувале со писма и граделе своји визии за еднината и на Македонија. Денес тие се дел од општиот амбиент на оваа постглобална ера и тие сочувствуваат со сето она што се случува во Македонија. Сепак, знаете, дијаспората, за неа се вели, кај неа многу е посилна гравитацијата. Ги влече Македонија. И сакат да придонесат за Македонија. Еве, деновиве што се случува со нашата дијаспора во Америка. Гледате каква конференција одржа. Јас лично пратив и мојот генерален секретар е таму од моје име да се вклучи да ги пренесе моите пораки. Тоа кажува дека дијаспората веќе влегува во една многу поинаква улога што досега имала. Сега веќе, гледате, лобист ги ангажира конгресмени, ги ангажират луѓе кои
кажуваат за вистината за Македонија, придонесуваат надвор да се знае за она што се случува кај нас. Бидејќи на вистина ние мислиме дека сите се знаат за нас. Многу малку се знае за нас. Многу малку нашата вистина продира во тие кругови, во тие научни сфери, дипломатски, и на вистина од голема помош е тоа што се активира диаспората на тоа поле. Сега имаме и диаспора од друга генерација која живе во своите соништа, во своите трауми што ги доживеала кога побегнала од тука. Оти никој заедно не ја напуштил. Имал проблеми, имал притисоци, затоа станали затоа доста влијателни во државите во кои што живеат и доста може да и помогнат на Македонија од таа. Јас имам веќе средби со наши од Австралија, дојдоат кога остваруваат хумана мисија, помагаат на деца, млади луѓе кои се без вид, со оштетен слух, и имав средба и ми укажа за сето она што нашите во Австралија го прават за Македонија. Исто постојано сум во контакт со нашите од Канада, од Америка, и соопштуваат и како се гордеат што се македонци и предонесуваат за Македонија да се знае по добри нешта. Длабоко во себе тие исто, како и сите граѓани во Република Македонија, сакаат Македонија или да се го задржи уставното име и сепак никој да не допира во националниот идентитет, две осетливи прашања.